Април и Лили, вака дене сечеше во училишниот двор на Обштинското основно училиште Свети Климент Охридски, кој беше и централното место на поаѓање на денешната Априлијада, во која исто така учество зедува и Обштинското основно училиште Ванчо Прке и детската градинка Весели Цветови. Продефилираа голем број на маски кои дечињата ги чуваа специјално за денешниот ден, 1 април. Ни кажеш дали знаеш кој ден е денеска? Јас сум Кристина Стојановска и денеска е 1 април. И за 1 април што се прави? Се маски детски кривачери. Твојата маска што представува? Индијанка. Гледно дека ти си докторка. Стасија Терзиска. Така. Дали знаеш кој ден е денеска? 1 април. И што се прави на тој ден? Маскираме се. Ти очигледно си докторка, пошто да. Имаш слушалки. Како се викаш? Јас сум Леонид Никовски. Во што си ти преправен денеска? Во Бетмен. Јас сум преправена во Вештерка. А кој ден е денеска? Денес е 1 април. Што се прави на тој ден? На тој ден децата се маскираат. Како се вели кога ќе излажеш некого за 1 април? Априли? Априли. Априли или? Да ни кажеш кој ден е денеска? 1 април. Како се викаш? Што се прави на 1 април кога ќе излажеш некого? Како се вели? Како се вели? Дефилето со првоаприлски маски денес продолжи низ централните градски улици, каде присутните граѓани навистина имаа една убава можност да се уверат во шареноликиот избор на маски со ликовите на јунаци од цртаните филмови.